За развој на нашето општество и за искоренување на сиромаштијата, намалување на социјалните ризици, клучно е да имаме партнерство помеѓу бизнис заедницата, граѓанскиот сектор и институциите кои што служат на граѓаните. Не само како техничко или формално прашање да сите заедно седиме на маса и дискутираме за прашањата, туку сите заедно да го вложиме максимумот во надминување на овие проблеми. Поради тоа што ако во нашето општество имаме помалку сиромаштија, помалку исклучени лица, сите ние заедно ќе бидеме посреќни. Нашите улици ќе бидат подобри. Нема да затвараме и замижуваме пред децата кои што бараат парички пред нашата кола и нема да ја вртиме главата од бездомните лица кои што зимно време дел од нив починуваат, а дел од нив остануваат да смрзнуваат во текот на периодите кога е навистина ладно. Македонија се декларира по устав како социјална држава, но со тоа што се декларира како социјална држава на вистина системски во претходниот период не е наработено на намалување на овие ризици. И сега она што е важно е да се каже дека многу сфери има во кои што гребеме и се трудиме да ги поставиме во добра шина и добра насока за да ја подбутнеме целата социјална заштита во Македонија. Но еве за овој форум ќе издвојам 3 прашања кои што мислам се спремни да се развиваат понатаму и да се напредуваат во поддршка од страна на Министерството, граѓанскиот сектор и бизнис секторот, што е клучно и за овој форум на кој што вие денеска сте наоѓате и мене ми е навистина криво што не можам да бидам со вас. Но прво прашање е деинституционализацијата. Тоа е прашање кое што со години се дискутира како ние не треба децата и лицата со пречки, децата без родители да ги држиме затворени во институции, при тоа не се судски осудени никако, а да им обезбедиме и квалитетен живот во средините од кои што доаѓаат. И еве сега ние навистина како министерство и како граѓански сектор со поддршка на меѓународниот фактор, а сега и со бизнис заедницата, се трудиме да направиме неколку чекори за да ги ремоделираме или да ги реконструираме овие институции во кои што се сместени децата и лицата и се во нехумани услови. Тоа е извлекување на по 5 до 7 лица, да речеме со пречки, или 5 до 7 деца без родители, надвор од тие институции во локалните самоуправи. За тоа ни се потребни станови кои што ќе бидат реконструирани и адаптирани со цел да понудиме самостојно живење со поддршка на овие лица и секако околу нив да има сервиси социјални кои што ќе го потпомагаат живењето. Јас би била среќна ако во 2018 година ние заедно Министерството, бизнис заедницата и граѓанскиот сектор успееме да направиме една стамбена заедница која што ќе ротира или околу Скопје, или околу Битола, или околу Демиркапија, поради тоа што таму се лоцирани нашите гломазни институции кои што сакаме да ги трансформираме во едни нови современи модели на заштита на лица со пречки и деца без родители. Втората тема ни е децата на улица. Секојдневно ги гледаме. Ние живееме со тие деца на улица. И мене најчесто ми велат мила тргни ги од таму. Да, каде да ги носам, скриен проблем не се решава, само јавен проблем се решава. Затоа нема да ги тргнам се додека не успееме да го покачиме нивото на трансфер социјален од државата кон овие семејства, кон овие деца, а тоа е она што го ветивме и во кампањата, тоа е дека минимален приход ќе се воведе во Македонија, тоа ќе почне во 2019 година. Но ние за овие деца прво треба да обезбедиме и соодветно живеалиште. Знаете дека тие деца дел живеат под мост, дел живеат во руинирани куќи, дел живеат во чичино село или во некоја институција која што исто така не нуди соодветно домување. За да може да очекуваме овие деца да одат редовно во школа, да овие деца бидат соодветно облечени, да имаат чиста облека за на училиште, да не се срамат. Да кога ќе се вратат дома, напишат домашно. И навистина треба да се погрижиме да нивните куќи станат топол дом. А за да стана топол дом, ни треба поддршката од бизнис секторот. И ние заеднички би очекувале да направиме 50 реконструкции во 2018 година со заеднички напори и да бидеме сведоци дека 50 деца ќе имаат посреќно детство, ќе пишуваат домашно во топли услови, нивните мајки ќе им зготват доручек или вечера во соодветни услови. Минатата година бевме сведоци дека на -30 целзиусови степени нашите сограѓани беа на улица, спија по клупи, немаа соодветно преноќувалиште, заради малиот капацитет кој што го имаше како можност во Скопје, но не и во другите општини. Сметаме дека оваа година тоа треба да се промени и не сме да дозволиме на -30 наши сограѓани кои што секојдневно ги гледаме да останат надвор, дел од нив да смрзнат, а дел од нив да добијат различни хронични заболувања. Токму затоа ние како министерство направивме 4 позиции и тоа се во Струмица, Струга, Скопје и Битола. На овие 4 позиции заедно со Црвен крст поставивме пунктови како
контейнери во кои што овие лица ќе може да бидат сместени во најладниот бран од -30 и оној најтопол бран од +40. И во меѓувреме ќе може да користат дополнителни услуги во истите овие центри за јавни бездомници. Но за да тие се одржуваат се потребни средства. А мислам дека ние може да станеме партнери со бизнис секторот и да овие центри се одржуваат заеднички. Граѓанскиот сектор е присутен. Министерството има волја и има капацитет да истото го следи и го имплементира, но дополнителни финансиски средства се секогаш потребни, но и вклучување на бизнис заедницата. Да собереме хигиенски средства, да собереме храна, да собереме облека и да ја донираме во тие пунктови. И тоа е помош која што навистина ќе ни треба и сметам дека сите заедно може да направиме оваа зима да немаме ниту едно починато лице од смрзнување. Овој форум е денеска само почеток на едно трајно партнерство кое што ќе ни се случува во наредниот период. Ние ќе имаме уште минимум 2-3 состанока во текот на наредниот период и мислам дека заедно со Holistic и Public ќе успееме да ова партнерство што денеска почнуваме да го градиме, да го прошириме како информација до сите засегнати страни и до целиот бизнис сектор во Република Македонија и сите заедно да продолжиме во развој на она што денеска ќе го почнеме. А тоа е дека заедно ќе решиме мали животни проблеми на граѓаните, ама тие ќе имаат големо влијание во општеството. Не само затоа што ние ќе ги комуницираме како можни решенија и ќе ги комуницираме како заедничко партнерство кое што дало резултати, туку тоа во домино ефект ќе даде дополнителни резултати и ќе даде развој на ваквиот тип на комуникација и ваквиот тип на заедничко општествено дејствување на компаниите, граѓанскиот сектор и владите.